Ви благодарам, почитуван председателе, почитувани пратенички пратеници, почитуван премиер на Република Македонија, почитуван министр за надворешни работи, почитувана јавност. Многу се зборуваше за овој договор, многу е зборувано за начинот на кој што се дојде до неговото подпишување, многу и вистини и лаги беа изречени. Јас овој говор нема да го искористам за политички флоскули, нема да го искористам за фалење на владата, нема да го искористам за она што би се очекувало од еден координатор на пратеничка група да зборува за ратификација, односно за закон кој се однесува на ратификација на меѓународен договор. Денеска ќе зборувам за емоциите и за иронијата. Денеска сакам да им се обратам на нашите колеги, пратеници од опозицијата, од ВМРО ДПМНЕ, кои не се тука во салава. Денеска сакам да зборувам за горчливиот вкус во устата и за чудното чувство во стомакот што го имавме сите кога пред една година започнаа разговорите околу постигнување на договор. Ако се вратиме назад, ова нималку не беше лесно прашање. Ова е болно прашање. Болно е за сите граѓани на Република Македонија. И јас во тоа сум уверен. Болно, емотивно, врзано со нашите чувства, со нашата смисла за правда, за историја, за гордост, за достоинство, за дигнитет. И првиот пат се сетив на мојот прадедо, Андон Шибак, од село Велгошти, Охридско. Инаку селото е символ на македонскиот непокор, со години наназад. Андон Шибак, роден 1883, дедо на мајка ми. Учесник во Илинденското востание, гонет, бркан, затваран, по Илинденското востание емигрирал во Америка, се вратил 1910 година, кога едното робство со Балканските војни, со Букурешкиот договор било заменето со друго робство. И 1913 година во септември, заедно со Петар Чауле, Павел Христов, Милан Матов, Христо Атанасов, Сефедин Пустина, кренале во стание. Прадедо ми бил водач, еден од водачите на Охридското, или во историјата познато како Охридско-Дебарско востание, против новото поробување. И секогаш идејата била таа: независна, суверена држава Македонија. Денеска сум среќен што на темелите на Илинден и на Аснон таа држава се изгради. Таа држава постои. Сонот на мојот прадедо, кој by the way имаше 9 деца, од кои едно беше баба ми, се оствари со надеж дека генерациите кои доаѓаат нема никогаш да си поигруваат со иднината на она за кое што гинеле нашите предци. И тој горчлив вкус и во устата, и тоа чудно чувство во стомакот почна да се крши и во мене. Дали е ова вистинскиот начин? Дали е ова патот? Дали е ова смислата на она што треба да размислуваме за нашите деца и за воиднина? Јас, најголемиот број од моите пријатели немаат партиска книжка. Партиски се неопределени. Секојдневно се дружам со нив. Едните се за договорот, другите не се за договорот. На едни им е се едно дали ќе се смени името, други воопшто не им е се едно дали ќе се смени името. Меѓутоа, ние овдека не разговараме за промена на името.
Ние овдека разговараме за удирање на конечните темели на една држава, една и единствена, Македонија, која ќе биде призната и од сите наши соседи, и од целиот свет. И сега, која иронија? Луѓето што безочно, бескрупулозно ја напаѓаа референцата поранешна Југословенска република Македонија, ВМРО ДПМН денеска со сите сили ја бранат. Која иронија? Тие што сакаат да дебатираат, тие што велеа дека треба да дебатираме, ниту вчера дојдеа на комисија, ниту се денеска овде во салава, па во собранието се дебатира за важните прашања. Емотивното прашање или болното прашање не се остава за наредните генерации. Емотивното и болното прашање се фаќа карпе дием, зграбчи го денот, да се искористи моментот и да се реши за идните генерации. Зошто? За идните генерации да немаат емотивни и болни прашања. Туку да се горди и на своите предци, и на историјата, и на заедничкиот соживот, и на мултикултурното, мултиетничкото општество, на се она што ние денеска со поддршка на овој договор ќе го обезбедиме како прв чекор. Ова е прв чекор. Ајде втор нека е. Првиот беше преговорите и подпишувањето на договорот. Ова е вториот чекор, ратификацијата на законот за договорот. Следуваат многу чекори. Неизвестна е судбината до крај. Меѓутоа, овој чекор ни обезбедува покана за членство во НАТО алијансата и ни обезбедува датум за преговори со Европската Унија. Па нели над 80% од граѓаните на Република Македонија се определени за тоа. И кога го велам чекор кон референдумот, морам да ви кажам уште една иронија. Не верував дека во свој говор ќе го цитирам Никола Груевски. Меѓутоа, еве ќе го цитирам. На 21. март 2015 година. Вели вака: влеговме во спор со Грција, иако веќе речиш и се суштинско ни беше одземено. Ни беше одреден дури и медијатор. На една страна има грчки народ во полн капацитет, а на друга политичари на власт. Македонскиот народ го нема. Затоа нашата позиција, меѓу другото, вели дека политичарите ќе разговараат, ќе преговараат, ќе прифаќаат, ќе нудат, ќе одбиваат. Нешто ќе им се види добро, нешто лошо, некој без, некој под некакви притисоци, уцени, понуди или закани. Се може да прават, но ако некој нешто усогласи, договори, вети или прифати, не може финалниот збор да го имаат политичарите, министрите, премиерот или председателот. Туку целиот народ кој преку референдум ќе каже дали некоја идеја, предлог или решение е добро или не, и тоа, и само тоа може да е финалниот одговор на Република Македонија. Го цитирам поранешниот председател на владата на Република Македонија пред 3 години, сегашен наш колега, пратеник во собранието на Република Македонија. Што е ова денеска, ако не е наследство или продолжување на она што сите изминати влади го ставија како залог, или како црвена линија, или како начин на решавање на 3-деценискиот проблем. Во што се разликуваме ние денеска? Зошто нашите колеги од ВМРО ДПМН и коалицијата не се овде да го поддржат овој договор, затоа што овој договор е основа за народот да може на референдум да си ја одреди својата судбина, да си ја одреди иднината на својата земја. Никој нема право, никаков политичар, никаква институција да носи финални решења. Финалното решение ќе го донесат државјаните на Република Македонија. И тие што се овде, и тие што се надвор,
Сите што имаат право на глас, на референдум, кој ќе ја одреди нашата иднина. И тоа е толку едноставно. И резултатот од тој референдум ќе биде обврзувачки. Ако мнозинството од граѓаните, државјаните на Република Македонија се решат дека сакаат во НАТО и во Европска Унија под услов името да биде Република Северна Македонија, сите ќе си дојдеме како попчиња овдека, и опозиција и власт, и ќе си гласаме затоа што таква е волјата на народот. Ако мнозинството се изрази против, дека не сака таква иднина, дека други работи му се побитни, дека не сака во НАТО, во Европска Унија, дека не сака да се помири со Република Северна Македонија, тогаш повторно како попчиња ќе дојдеме и ќе испочитуваме таа волја на народот. Ние сме представници на народот, меѓутоа за вакви битни прашања од есенцијална важност и историски, референдумот е најдемократскиот начин кој воопшто демократијата, развојот низ целиот свет го измислила како начин на изјаснување. Почитувам секакво право на протест. Јас не им замерам на луѓето кои се берат пред собранието. Не им замерам на луѓето кои се уплашени. Уплашени се. И со право се уплашени. Секој се плаши за иднината на сопствената држава. Не им замерам ни на оние наши сонародници кои се уплашени, а не се во нашата држава. Им замерам за клетвите, заканите, погрдните зборови, псовките кои секојдневно ни пристигнуваат на нашите адреси по социјалните мрежи. Им замерам за говорот на омраза, гнев, за говорот на некултура и невоспитување. Меѓутоа, не им замерам за загриженост. Постојат некои сили кои подбуцнуваат, кои тераат националистичките чувства да се будат. Тие сили се непријатели на оваа држава. Сите сме ние патриоти. Секој си ја сака иднината на својата држава. Секој сака посветла иднина. Секој сака подобра иднина. И овој договор не е само името, јазикот, националноста, идентитетот. Овој договор е економска соработка. И соработка во социјалата, во транспортот, во се кој нуди економски просперитет. Извините. Па само неколку месеци по подпишување на договорот со Бугарија, 11,7% се зголеми трговската размена. Па со кого ние ќе одиме во Европа, ако не со соседите? И за Словенија имаше болни прашања кога влегуваше во Европска Унија. И за Хрватска имаше многу болни прашања. И ова е за нас болно прашање, меѓутоа денеска гордо со исправени глави да почнеме да го решаваме ова болно прашање за нашите генерации. На крајот, 3 работи мене ми се битни за да ми исчезне горчливиот вкус од устата и ова чувство што го има во изминатиот период во стомакот. Прво, нашиот народ, граѓаните на Република Македонија, ќе си го кажат своето мислење на референдум, чиј резултат ќе биде обврзувачки. Второ, во историјата, сега реално, зборот југословенски фигурира единствено во името на нашата држава. Никаде на друго место. Поранешна Југословенска Република Македонија. Па сме се срамеле на меѓународни собири, сме го виткале знакот сега пред некој месец во Женева и сме се срамеле да ставаме подпис. Нема веќе срам. Ние ќе бидеме горд народ со исправени глави и со исправени чела. И трето, имате континенти, Северна Америка, Јужна Америка. Имате Северен пол, Јужен пол. Имате Северна Дакота, Јужна Дакота, Северна Каролина, Јужна Каролина, Северна Кореја, Јужна Кореја, Северна Ирска, Ирска, меѓутоа една е Македонија. Географски, источниот дел од Македонија е во Бугарија, јужниот дел од Македонија е во Грција, западниот е во Албанија, северниот е овдека, во нашата држава. Значи, почитувана јавност, почитувани пратеници, и вие од мнозинството, и вие од опозицијата. Македонија е една и една ќе биде. Ви благодарам.